Почитувани сограѓани на Општина Аеродром, како кандидат за советничката листа од партијата Родина Македонија, заедно да ја направиме нашата Општина пристојно место за живење. Општината Аеродром да биде двигател на потребата за промена кон еколошки одржливи програми за демократска и поправедна иднина. Време е локалната самоуправа да го заслужи своето име. Иницијативите, идеите, потребите да доаѓаат од граѓаните. Самоволието на администрацијата и бирократијата да биде минато. Општината да биде пристојно, сигурно место за питувување на секој жител. Аеродром со чист воздух, чисти зелени тревници и паркови. Доволно е од пренатрупаност со стамбени објекти на секој празен простор. Наместо нов стамбен кварт, да создадеме нов парк. На 17. октомври заокружете го бројот 17. Да го вратиме суверенизмот во Македонија. На 17 и заокружи 17. Родина Македонија.